Такой с чайниками работать, типа, на адвайзе, типа, годный стаж без уровня возраста, имеют право на степень на пенсию и могут иметь статус на степень работать. Значит, те люди, по една година штрекува, блокира институции, сгради на локальной самоуправе, преговара со премьером, со министром за труд и социальная политика, и скажа голем број на големо незадоволство за нерешавањето на нивниот статус, но наравно успеат да им го обезбеди правото на тези, што во секоја демократска и нормална држава тоа не следува. На крајот на криштата нашиот устав вели дека ние сме една телеонка предности и комунизм, социјалната правда и солидарността. Значи, ако ние имаме уставот, го имаме, уставот го имаме тоа дефинирано, еве со овој закон за дополнување на закон за пензијско и